По објавената информација од страна на Министерството за здравство дека во општина Виница е регистриран првиот случај на позитивен на коронавирусот, денеска коментар побаравме од градоначалникот Ивица Димитров, кој информираше дека се работи за лице пензионер кој отишол на преглед во болницата Филип Втори, а таму му е земен бриз за ковид-19 кој се покажал позитивен. За жал и општина Виница е регистриран првиот случај на вирусот ковид-19. Се работи, според информациите што ги имам од Центарот за јавно здравје, за пензионер кој што бил на преглед во клиниката Филип Втори на коронографија, меѓутоа направен и тест на коронавирус, така да утврдено дека е позитивен на овој тест. Од тука Димитров информираше дека до денеска 22 лица од Виница се во самоизолација, а две лица се во државен карантин, пошто се очекува бројот на лица кои ќе бидат ставени во самоизолација да се зголеми. До сега се 22 лица во самоизолација и две лица се наоѓаат во државниот карантин. Со овој случај најверојатно ќе се зголеми бројот на лица во самоизолација, меѓутоа тоа ќе почекаме од страна на надлежните служби и надлежните органи да кажат. Градоначалникот уште еднаш апелираше до граѓаните на општина Виница да ги почитуваат мерките на владата и на Министерството за здравство и без потреба да не излегуваат од своите домови, бидејќи само со совесно однесување ќе се спречи ширењето на коронавирусот.